Петнаесетина компании од Струмица и уште толку од Кукуш се претставија на третиот бизнис саем што изминатиот викенд се одржа во Кичево. Фирмите ги претставија бизнис можностите пред Кичевчани, ги запознаа со своите производи и услуги, воспоставувајќи на тој начин основа за понатамошна соработка. Во рамки на овој проект беа предвидени повеќе активности, значи беа предвидени неколку работилници на кои бизнис секторот имаше можност да се запознае со стандардизација, со успешно презентирање на саем. Работилниците беа одржувани напоредно и во Струмица и во Кукуш во Република Грција. И саемите во Република Грција, во Кукуш и Струмица беа реализирани, а денес сме сведоци на саемот кој се одвива во општина Кичево. Саемот како саем донесе еден голем плод, односно се запозна луѓето меѓусебно со тет-а-тет средби, при што самите средби вродуваат со плод, односно тоа вродување на плод е веќе во пракса спроведено, веќе фирмите разменија свои искуства, контакти и ги покажаа своите контакти преку информации во која сфера се заинтересирани да продолжат својата деловна соработка. Имавме веќе можност да реализираме и конкретни размени со потенцијални органски производители, односно и органски производители од Кичевската област, каде што можеме да направиме и размена на производи кои се произведуваат во нашиот струмичкиот регион, а во заозврат па да можеме да добиеме и вакви производи од нивниот крај. Како еден конкретен случај, еве вчера се направи размена со органски производители на мед од Кичево, каде што нивниот мед овде е со друг квалитет, со дел од даб, од такво потекло, додека нашиот е малку повеќе ливадски, и со таа разлика тие, бидејќи го немат таквиот тип на мед овде, побараа од нас да може како истиот да го внесат во нивните производи. Одличен проект, ова ни е веќе трето учество во склопот на овој проект, бевме и во Кукуш, во Струмица, сега сме во Кичево и претставува една голема можност за проширување на соработката со кичевски маркети, кичевски бурекчилници. Остваривме доста средби. Голема благодарност уште еднаш за одличната организација целосна на овој проект и се надевам дека ќе има успешна соработка, бидејќи направивме веќе неколку официјални средби во Кичево. Ваквите саеми се предизвик и за компаниите од Грција, бидејќи соработката со македонските компании е многу слаба. Сметаат дека географската близина треба да се искористи како предност за ширење и зајакнување на економската соработка. Σε συνέχεια της παρουσίας Во продолжение на нашата прва соработка и нашето претставување во Струмица, дојдовме тука во еден регион кој што има различна култура од претходно запознатата, да ги претставиме нашите производи, нашите услуги кои ги нудиме, нашиот начин на работа и да запознаеме на нова култура, еден нов пристап и други различни начини на соработка и на работа. Θα ήθελα να σας Се радувам особено што сум дел од оваа манифестација. Верувам дека ќе започнат доста многу, доста голем број на соработки преку овој саем. Меѓутоа, поважно од се не се само соработките, туку пријателствата кои што ќе се востановат. Би сакала да нагласам дека нашата фирма, која што има долгогодишно искуство на производство во својот одсек, е една од најмодерните и најдобро организираните фирми за ваков вид на производство, не само во нашата земја, туку и на Балканскиот полуостров. Στους δυο λαούς μας. Првиот бизнис саем се одржа во Кукуш, а вториот на крајот на ноември во Струмица. Проектот се вика Создавање на поволно деловно опкружување за економска одржливост на прекограничниот регион Струмица, Кичево, Кукуш, бизнис мрежа СКК. Целта е создавање на поволни услови за соработка, вмрежување и економски развој на прекограничниот регион Струмица, Кичево, Кукуш.